Ова е навистина голем предизвик да се почне училишната година на начин на кој што сега го почнуваме, но тоа не е по наше сакање, едноставно пандемијата го опфати целиот свет, земјите од регионот, земјите од Европа и нашата земја. Ние не може да останеме имуни ниту како држава, ниту како образовен систем на таа ситуација. Секако дека со ресурсите кои што ги имаме, се обидуваме да се организираме најдобро што можеме за да постигнеме одредени резултати или да имаме училишна година. Затоа е важно да никогаш не сме исклучиви во позициите дека или само здравје или само образование, туку велиме дека тие две права и на здравје и на образование треба оваа година да се поминат за сите деца. Дали ќе биде подеднаков пристап за сите деца? Не, заради тоа што немаме услови како држава тоа. Јас сакав да имаме најдобро дигитализирано образование и во минатите 10 години да се инвестирало со голем капацитет во образовниот систем, но не го наоѓаме во таа ситуација образованието, ниту претходниот министер се виновен за тоа, едноставно веројатно државна стратегија за дигитализација на образованието и за инвестиции во образованието и немало на некој начин. Јас сега во овој период кој што го правиме сега кој со мојот претходник да создадеме услови да од 1 октомври голем дел од децата почнат да учат онлайн преку единствена национална платформа за учење од далечина. И таа не ја гледаме само како ресурс денес кој што е потребен за да ја надминеме состојбата на COVID, туку таа ни е потребна и за и понатаму да остане во образовниот систем како ресурс, а наставниците и учениците да ја користат истата дури и кога имаме физичко присуство во училница. Токму на тој начин и светот ги подготвува своите идни кадри и прави дигитализација на образованието и дигитална писменост воведува од најнижите одделенија. И сметам дека навистина не губиме празен од сега еве што се прилагодуваме нова, туку напротив COVID малку не убрзува и ни дава шанса побрзо да се престроиме и да се застанеме до развиените европски земји. Бидов со сите директори, уште вториот ден, ако не се лажам, кога бидов на позицијата министерка за образование и со сите градоначалници. Ја пренесов пораката дека е важно сите да бидеме на висина на задачата ова. Дека имаме екстра ресурси од некаде, не, сепак и економска ситуација ја знаеме во државата и буџетската кондиција и знаеме со што се соочувавме во изминатите 6 месеци. И токму затоа побарав да со ресурсите кои што ги имаме најдеме најдобар начин да се справиме со оваа ситуација. Тие се подготвуваат, секако имаат одредени потреби. Ние се трудиме, може би, да обезбедиме некои дополнение на нивните дотации, но тоа не може да го гарантираме во овој момент, секако си постои Министерство за финансии, председателот на владата, тие заеднички, може би, ако успееме да ги помогнеме некако општините. Но јас велам дека со она кој што сега го имаат, тие треба да се снајдат, секако и ние да се снајдеме со ресурсите кои што ги имаме. Тие побара главно зголемување на блок дотација, побара IT опрема, која што секако мора да кажам дека иако велиме имаме 30.000 деца кои што можеби немаат IT уред, треба да знаеме дека за 30 дена ниту можеме да ги набавиме истите, ниту ги има во државата, ниту ги има во регионот како толков број, што значи дека навистина треба нашата држава од ова да научи ние како министерство дека планирањето за инвестирање во образование, осовременување на образованието, инвестиции значат многу, не само за вакви ситуации. За која да е било друга ситуација, образовниот систем како и здравствениот треба да се во полна подготвеност за секакви ситуации и верувам дека тоа понатаму веќе го практикуваме како заложба државна за инвестирање во образовниот систем. Многу е различно нивото. Јас велам тие се главни партнери и главна алка во образовниот систем. Дали сме инвестирале во минатото во наставниците, во образовниот кадар? Не многу, немале континуирани обуки, не само за дигитални вештини. Може да зборуваме и за методологија на пренесување на знаење, и за методологија на оценување, и малку сме инвестирале. Тие сега може да се поделат во две групи, некои кои што навистина многу знаат и се многу проактивни и вложуваат и во наставата и себе си се даваат во трансферот на знаење кон децата. Имаме други кои што на пример не следеле новини во образовниот систем и на тие им е потешко. Но сите заедно, мислам дека со една мотивација сега која што ни се случува во последниот месец, ќе успееме да извадиме максимум од
потенцијалот кој што го имаме. Кај повозрасните можеби не сакам тука еве да биде тоа дискриминаторски, можеби видено, но тие помалку имале пристап веројатно до дигитални алатки и нив ќе им биде потешко прилагодувањето, но секако имаат желба, од тоа што го гледам сега мастер тренерите за овие 3 дена, тие се наставници на градување од Microsoft и од UNICEF, тие се ставија во функција на образовниот систем сега и тие гледам дека имаат добар пристап и дека веројатно ќе успеат да ги мотивираат и другите наставници долу кои што се на следните нивоа за обука. Секако дека ќе има веројатно и отпор кон ново и секој од нас како човек е, како да кажам, резистентен на некои новини што ни се случуваат, но е важно дека полека, но сигурно ќе аменуваме насоката во образовниот систем и полека сите ќе треба да се прилагодуваат кон ова ново време. Одлична шанса да согледаме зошто ни треба цврст образовен систем кој што е во добра кондиција, за да може да се справува и со вакви ситуации. И сигурна сум дека ќе ги исправиме грешките, затоа што следниот пат кога ќе речете треба да имаме дигитални алатки и во училница и треба да имаме пристап до интернет во секоја училница, независно дали рурално, урбано место, помало или поголемо, и дека секој наставник треба да знае да ги употребува истите, никој нема да ме прашаме зошто ти е тоа, децата се сепак во училница, па види мила, 50% од нашето население живее во руралниот дел од нашата држава. Не, тогаш сите ќе бидат свесни дека аха, можеби ваква ситуација ќе дојде и следен пат и ние треба да сме припремени. Така да дефинитивно ќе даде едно друго ниво на интензитет во осовременување на образовниот систем. Кој што го ставивме во планот, а претходно кажав во однос на набавката на IT уреди, е дека сепак може да следат, се обидуваме на телевизија да бидат поставени тие 15 минутни часови. Втора работа е дека може да имаат добијат принтани материјали од страна на училиштето и да следат со физичко присуство доколку се согласи родителот. Нудиме опции, велам нема да биде квалитетот исти кај секој дете затоа што немаме услови за тоа. Јас морам да бидам искрена со нашите граѓани, но се трудиме да имаме алтернатива за секое дете кое што треба да следи и настава, барем на еден од начините да му обезбедиме пристап до образование. Мислам дека може, заради тоа што тие па ние создаваме сега и како едукативен материјал за нив, ова може да го видат и како ново, интересно, зависи како ќе им биде представено од наставниците. Ако бидат под стрес или ако тоа се прави со стрес, тогаш ќе биде негативно со влијанието врз децата. Но ако се презентира како новина, како дека оваа учебна година ќе биде различна, но сепак интересна за нас, дека сите ќе носиме маски, но со различни сликички, тогаш мислам дека и децата ќе разберат оваа ситуација. Посебно кога ќе видите еве помали деца, јас лично имам помало дете, кога мијат раце, начинот на кој што мијат раце, кога носат маска, тие сега го гледаат како некоја новина, како нешто интересно што го прават, што ги мијам раце до тука, а не. Така да мислам дека навистина ќе зависи од училиштето и наставникот како ќе им ја доближат оваа цела ситуација и на кој начин ќе успеат заеднички да го надминат овој проблем, но и да одржат ред и дисциплина во училницата и во ходниците. Но тие се искусни педагози, и директорите и наставниците, и ќе успеат да се справат со ситуацијата. Законот за основно образование вели се трансформираат тие специјалните училишта во ресурсни центри и така и нудат услуги на основните училишта кои што се инклузивни, кои што запишуваат деца со ученици со попреченост во кој и да е ниво. Тоа не е направено како целосен, да речеме, институционален систем. Затоа јас се обидувам преку општинско корисна работа да обезбедиме за сите поднесени барања од страна на родителите за образовен асистент, да обезбедиме подршка и да го имаат на располагање независно дали детето ќе следи онлайн или ќе следи со физичко присуство, да асистентот биде присутен или во домот или во училиштето. Секако дека 2021 година како министерство застануваме позади тоа дека ќе имаме институционален систем за подршка
на образованието кај лицата со попреченост, различни типови на попреченост и дека конечно на тој начин ќе имаме едно системско решение. Секако дека во програмата на владата, Министерството за труд и социјална политика, личните асистенти како носење земање од дома треба да ги спушти сега се на граница 18 години, ќе треба да ги спушти на 6 години и со тоа да кажеме да имаме и поддршка во образование, но и лична асистенција за помалите деца. Со усвојувањето на протоколите и планот за отпочнување на училишната година 2020-2021 се донеси алгоритам. Тој алгоритам е подготвен од Комисијата за заразни болести и тој укажува дека треба да централна позиција во момент кога имаме сомнеш за ковид позитивно или доказ дека е некое лице наставник ученик позитивен, да веднаш се извести Центарот за јавно здравје, епидемиолошката служба да излезе на терен, да направи епидемиолошка анкета и на тој начин да одлучи кој е следниот чекор. Отварање на само учелницата или одделението оди во изолација или можеби целото училиште, ако наставникот движел низ повеќе училишта, можеби сите општински училишта основни, но сепак тоа го оставаме на здравствената комисија кој што во изминатиот период покаже дека навистина одлично се носеше со оваа епидемија, пандемија и со тоа ни обезбеди да имаме стабилен здравствен систем. Секако дека во план во ова министерство е да се направи нова концепција за основно образование. Јас сметам дека во тој дел доцна е ако вложуваме во средно образование или високо, туку треба да речеме дека идните генерации, фаќајќи ги од прво одделение, ќе научат што се лажни вести. И тоа влегува и во светот во еден дел на дигитална писменост. Препознавањето на што е лажно, а што е вистинито. И сметам дека во таа концепција треба да влезе ова и треба да се провејува низ одредени предмети, може би некако посебен предмет, но во сите предмети да имаме една таква нишка. Тоа е едноставно за воведување како документ, но после тоа, заеднички со граѓанските организации, но и со високото образование, ќе треба да најдеме начин како да оспособиме наставен кадар, кој што ќе треба тоа добро да го пренесе и да стане дел од интуитивното, да кажеме, реагирање кај секој еден граѓанин кој што сега го градиме низ образовен систем и создаваме личност, кој што понатаму критички ќе мисли и ќе може да процени што е вистинито, што не е.